Ние овдека како анкетна комисија се обидуваме да детектираме и понатаму и да се бориме против нешто што се вика политички карцином. Политичкиот карцином се крие во безсистемноста и тој нема за цел да ги заштити правата на граѓаните на здравствена заштита, на лекување, темелните вредности на оваа држава како солидарност и хуманизам, ниту пак да го почитува загарантираното право за живот на нашите граѓани. Системскиот карцином е пострашен од биолошкиот, бидејќи убива масовно. Јас можам да ви дадам збор и да ветам дека сите членови и заменици членови и оваа анкетна комисија ќе дојде до вистината, каква и да е таа. Ви благодарам за вашето присуство денеска на анкетната комисија. Јас ви благодарам.